Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Да ви прашам вака, има ли представки за ова што ни беше тема на почетокот? Тој брак меѓу локалните, регионалните медиуми, порано и меѓу националните и државните, јавните буџети, сега локалните самоуправи. Има ли представки за тоа како општините ги користат парите и на кој начин за финансирање на медиумите? Сега за сега немаме добиено такви, се уште немаме добиено представки, сепак изборната кампања согласно законот се уште не е почната, меѓутоа ние не зборувам воопшто, не само за изборната кампања. Не, до сега не сме имале како комисија, како антикорупцијска комисија до сега не сме имале такви пријави кои што би биле предмет на наша анализа. Не сме. Дали за корупција на медиуми сте имале некојаш представка, предмет? Или не, тоа не ви интересира? Само јавниот сервис ви интересира затоа што тој се финансира од државни пари?